Кан Бебе, драги потрошувачи на Кан Бебе, добар ден и добро ни дојдовте на извлекувањата на наградите од второто коло на наградната игра на Кан Бебе. Еве сме овде во Агромаркет Макси Лозар во Битола. Денеска е 9 септември, датумот кога е планирано извлекувањата на наградите од второто коло. Собрани сме сите овде, цела екипа, цел тим на Кан Бебе, за да под мотото „Со мирен сон и возбудливи награди“ извлечеме уште 60-ина вредни награди и, се разбира, автомобил Citroen C3. Ќе биде и денеска возбудливо, ќе има многу исчекување, но само да потсетиме дека оваа наградна игра се реализира од 15 мај и ќе трае до 8 ноември. Ова е периодот кога можете да испраќате единствени бар кодови од пакувањата на Кан Бебе пелените, и тоа од Мега, Џамбо и кутија пакувањата, на адресата на Магнолија, Штипски пат без број, поштенски фах 91, 2300 Кочани, и се разбира да бидете во исчекување за вредни награди. Базенот овде е полн со пликови за второто извлекување. Тие, како и оние од првото извлекување кое го реализиравме во Штип на 8 јули, заедно со третото извлекување кое што ќе се реализира во Сити Мол во Скопје, ќе учествуваат за премијата Citroen C4 Cactus, која што ќе се додели на 11 ноември во Сити Мол во Скопје. Ќе има и други детали за наградната игра во текот на извлекувањата, но само да споменам дека вкупниот награден фонд на оваа наградна игра е близу 3,5 милиони денари. Мотивацијата секако е голема да се учествува, затоа што наградите се супер, вредни се. За сите оние што сакаат да дознаат повеќе за начинот како да се учествува на оваа наградна игра, во оваа наградна игра, можат да видат повеќе и на страницата, на веб страницата на Магнолија, www.magnolia.mk. Единствено што треба да нагласиме на почетокот е дека сите оние што ќе купат од пакувањата на Кан Бебе кои учествуваат во оваа наградна игра, на пликовите треба покрај адресата на задната страна да не впишуваат ништо, туку на лист да ги внесат своите контакт податоци на испраќачот, значи на оној што ги испраќа. Е, сега да ви ја представам жири комисијата. Значи, за регуларноста и на ова извлекување ќе се грижат Јулија Крстевска од Магнолија Кочани. Таа е претседател на комисијата. Маја Мишева, таа е член на комисијата, и Јагода Манасиева, исто така член на комисијата. Е, сега, пред да започнеме со извлекувањето, да ја прашам само Јулија Крстевска, како поминаа наградите, извлекувањето и врачувањето на наградите од првото коло? И таму имаше многу вредни награди, и таму имаше исто така автомобил Citroen. Извлекувањата од првото коло беа регуларни, сите извлечени бар кодови беа валидни и сите награди се доделени на добитниците. Истите награди, истиот фонд на награди од првото коло ги доделуваме истите награди во второто коло, исто и во третото, освен како додатно е премијата на крајот Citroen C4 Cactus. Супер, да продолжиме и така. А сега само уште да нагласам дека за да биде регуларноста 100%-на, на нашите хостеси, како и на дечињата кои ќе се вклучат во извлекувањето на наградите, очите ќе им бидат заврзани со непрозирна ткаенина, за да биде сѐ како што треба, регуларно, комплетно до крај. Е, сега да започнеме со извлекувањето. Прва ќе извлекува Мартина, а Мартина треба да извлече 20 сет производи, значи треба да имаме 20 добитници на производи од Магнолија во вредност од 2000 денари. Мартина, повели. Значи, Маја и Марија фрлаат од пликовите, Мартина лови, задржува еден и тоа е добитникот. Стартуваме. Ајде да видиме, ова е првиот добитник, со среќа нека му е. Додека го очекуваме името и презимето на првиот добитник, само да потсетам дека пликовите што испаѓаат надвор од базенот ќе бидат прибрани и ќе бидат ставени, ќе бидат вратени надвор, внатре во базенот. Баркодот е валиден, добитник е Драгана Бакчовановска Шошковска од Скопје. Драгана од Скопје е првиот добитник на првиот сет производи од Магнолија во вредност од 2000 денари. Честитки за Драгана. Продолжуваме понатаму. Ајде, девојки. Убаво размешајте, затоа што тука колку има пликови, толку има надежи за наградни игри. Уште еден сет производ од Магнолија во вредност од 2000 денари. Да провериме прво дали е валиден баркодот. Баркодот е валиден, добитник Катерина Ристова, село Возарци, Кавадарци. Кавадарци, од Скопје се селиме во Кавадарци. Браво, аплауз и за Катерина, честитки. Одиме понатаму, третиот сет производи од Магнолија. Мартина, кому му донесе среќа овој пат? Беше Скопје, па Кавадарци. Сега да продолжиме понатаму, каде патуваме? Баркодот е валиден, добитник Андријана Симовска, Скопје, Карпош. Уште една скопјанка, овој пат од Карпош, честитки и за неа. Ова беше третиот добитник. Третиот добитник на производите од Магнолија во вредност од 2000 денари. Ќе се уверите и вие какви сѐ убави производи можете да користите од Магнолија. Еве го добитникот на четвртиот сет производи. Проверка на тоа дали е кодот валиден. Баркодот е валиден. Добитник Владимир Кимов, Валандово. Валандово. Еве уште еден доказ дека цела Македонија учествува во наградната игра на Кан Бебе. Ова беше четвртиот добитник на сет производите од Магнолија. Ајде, време е за петиот. Имаме 20 вакви сет производи. Кан Бебе и Магнолија ве наградуваат. Имаш два, е, така, еве, остана еден плик. Кој ќе биде добитник на овој сет производи? Баркодот е валиден, добитник Бојан Ристески, Скопје. Скопје. Честитки и за Бојан, и тој добива сет производи од Магнолија. До мирен сон и возбудливи награди со Кан Бебе. Ајде, одиме на шестиот. Убаво измешајте ги пликовите. Еве го следниот добитник. Шестиот по ред на производи од Магнолија. Баркодот е валиден, добитник на наградата Маријан Славковски, Струга. Одиме во Струга. Струга, честитки за добитникот на овој сет производи од Магнолија во вредност од 2000 денари. Ова е второто извлекување на наградите од наградната игра на Кан Бебе на Магнолија. Продолжуваме понатаму со првите награди, значи осмата награда, седмата награда ја извлекуваме. Седмата награда каде ќе отпатува? Баркодот е валиден, добитник Емилија Сенкова, Велес. Велес. Кавадарци, Скопје, Валандово, Велес. Кан Бебе е насекаде околу нас, Кан Бебе учествува во наградната игра, неговите потрошувачи учествуваат во наградната игра. Честитки и за Емилија Сенкова. Осмиот добитник на сет производи од Магнолија. 8 од 20. Ова се првите награди од второто извлекување. Само да потсетам дека во меѓувреме ќе имаме доделување и на машини за перење алишта, на сушарници, на лаптопи. Баркодот е валиден, добитник Кирил Митевски, Валандово. Кирил Митевски од Валандово, уште еден валандовчанец. И тој добива сет производи од Магнолија. Деветтиот добитник на сет производи. И само да се надополнам дека покрај овие награди, кои се еден вид загревање во наградната игра, ќе биде мошне возбудливо и денеска со извлекувањето на премијата автомобилот Citroen C3. Баркодот е валиден, добитник Бошева Илина, Кавадарци. Од Кавадарци. Илина од Кавадарци. Честитаме и нејзе за наградата. Продолжуваме понатаму со десеттото извлекување. А ве чекаат и трицикли, креветчиња, седишта, релаксатори, велосипеди, машини за перење алишта. Кому му донесе среќа Мартина овој пат? Доволно еден баркод, но секако е валидно што двата се исти баркодови. Добитник Јане Крстев, Ново Село, Струмица. Струмица. Јане од Струмица добива сет производи од Магнолија во вредност од 2000 денари. 12-тото извлекување, ни остануваат уште осум од овие награди на Магнолија. Сите оние што досега не се вклучиле, сите оние што денеска дознаваат за оваа наградна игра, да потсетам дека потребно е да се купи мега, џамбо или кутија пакување од Камбебе и со единствениот баркод да се учествува во наградната игра на Камбебе. Баркодот е валиден, добитник Дејан Бабушки, Лисиче, Скопје. Уште еден скопјанец, Дејан од Ново Лисиче. Дејан добива сет производи од Магнолија во вредност од 2000 денари. Му честитаме, Камбебе го награди и Дејан. Продолжуваме. Сега го извлекуваме 12-тиот добитник на сет производи, уште осум и ќе се комплетира оваа награда на Магнолија. Магнолија е единствениот ексклузивен застапник на Камбебе за Република Македонија. Баркодот е валиден, добитник Даријан Гачевиќ од Куманово. Даријан од Куманово. Честитки за Даријан. Со здравје да си се служат со производите на Магнолија и тој и неговото семејство. Децата се потрошувачи, родителите купувачи и испраќачи, и оние кои што најмногу се надеваат и посакуваат да добијат вредни награди од наградната игра на Камбебе. Камерите ќе регистрираат дека сме опкружени и со родителите и со децата кои очекуваат да добијат вредни награди и сите заеднички да се израдуваат. Баркодот е валиден, добитник Владо Димитровски, Делчево. Владо Димитровски од Делчево. Еве уште едно место низ Македонија кое добива награда. Владо од Делчево, добитник на наградата. Сега одиме на 14-тиот добитник. Така ли, Маја? Да. 14-тиот добитник, да го провериме баркодот и да видиме кој ќе добие сет производи од Магнолија. Баркодот е валиден, добитник Давид Петковски, Битола. Еве еден од домаќините, Давид Петковски, ајде аплауз за него, браво, со здравје да се служат, битолчанец. 16-тата награда, 15-тата, простете, 15-тиот добитник, ајде. Дали е сѐ регуларно? Проверка. Баркодот е валиден, добитник Дејан Тунев од Скопје. Дејан Тунев од Скопје. Честитки за него, добива сет производи од Магнолија во второто извлекување на наградната игра на Кан Бебе. Е, сега е 16-тиот добитник. Да. За жал, баркодот не е валиден. Еве, и тоа се случува, значи. Ова пакување не учествува во наградната игра. Во ред. Еве, ова е само уште еден момент да нагласиме дека во наградната игра учествуваат баркодовите од пакувањата Мега, Џамбо и Кутија. Уште една проверка, така е, значи повторно го извлекуваме 16-тиот добитник. Ајде, девојки. Измешајте добро. Дали ќе биде сѐ во ред со овој плик? Да, баркодот е валиден. Добитник Елена Мина Апостолски, Тетово. Во Тетово. Наградата ќе оди во Тетово. Браво, честитки за сите потрошувачи на Кан Бебе кои имаат среќа и еве денеска ги извлекуваме, го пополнуваат списокот на наградени од Кан Бебе. Повторно сме со сет производи од Магнолија, 20 награди, сега ја избираме 17-тата. 17-тата награда, кој ќе ја добие? А следуваат уште многу возбудливи и интересни награди. По овие 20 награди понатаму ќе продолжиме со пет награди, бебешки релаксатори, столчиња, детски велосипеди, детски седишта за во кола, детско креветче. Но сега да видиме дали е во ред со баркодот. Баркодот е валиден. Добитник Јасминка Дуровиќ, Неготино. Јасминка од Неготино. Еве една неготинчанка, нека и е честито. Награда од Кан Бебе, од наградната игра на Кан Бебе, сет производи од Магнолија. 18-тиот добитник го избираме. 18-тиот добитник, од каде доаѓа? Баркодот е валиден. Добитник Татјанка Предарска, Смојмирово, Берово. Берово. Добитник и од Берово. Браво, Берово, Делчево, Неготино, Кавадарци, Валандово, Струмица, Скопје. Честитки, Продолжуваме со 19-тиот добитник на наградите кои извлекуваме. Девојки, извлечете добро, убаво. Ајде, Мартина, кој плик остана во твојата рака? Останатите што излегоа од базенот, вратете ги назад. Тие ќе очекуваат не само да добијат награди во ова коло, туку и да учествуваат во извлекувањето на премијата. Баркодот е валиден, добитник Тања и Лука Ѓуровски, Скопје. Тања и Лука Ѓуровски од Скопје, честитки за нив. Со здравје и со убаво да си ги користат производите на Магнолија, производи во вредност од 2000 денари. И последната награда, 20-тата награда од овој круг, сет производи од Магнолија, кој ќе добие, каде ќе отпатува. Ако има пликови што излегле од базенот, да ги вратиме, ако не, во ред, затоа што веќе реков, сите овие и од првото, и од второто, и од третото коло ќе учествуваат во извлекувањето на премијата на 11.11. во Сити Мол во Скопје. А премијата е Citroen C4 Cactus. Баркодот е валиден, добитник е Мелова Сузана од Ваташа, Кавадарци. Еве уште една кавадарчанка, Нелова Сузана, честитки и за неа. Со ова ги доделивме, всушност ги добивме сите 20 добитници на сет производи од Магнолија. Сега продолжуваме понатаму. Втората хостеса, која е девојче, сега ќе ги има, ќе му ги заврзиме очите. Александра. Ајде, Александра. Александра ќе ги избира добитниците, убаво заврзани очи. Свртете се на кај камерите да видите, да видат гледачите, сите да видат како тоа уредно, регуларно се прави. Одлично. Е, сега продолжуваме со следната награда. Значи, Александра треба да извлече пет добитници на релаксатор столче за бебе. Пет релаксатори. Едно бебе гледам дека таму веќе очекува награда. Веројатно, родителите сигурно учествувале во наградната игра и очекуваат. Браво, ви посакувам среќа, ако не тоа, па нека биде и нешто друго. Одлично, еве еден розов плик. Баркодот е валиден, добитник Филип Петковски, Прилеп. Прилепчанец Филип од Прилеп доби релаксаторче. Браво! Ајде, продолжуваме со второто столче, да видиме каде ќе оди. Го бараме добитникот на второто релаксаторче. Ајде, Александра. Але, Александра на кого му носи среќа? Значи, едно столче замина во Прилеп. Да видиме ова. Дали е во ред со баркодот? Баркодот е валиден, добитник Димитри Петровски од Велес. Велес, од Прилеп во Велес, со здравје да си го користи Димитри столчето, релаксаторче. Одлично. Честитки и за нашиот втор добитник на оваа награда, третото релаксаторче, да видиме каде ќе оди. Баркодот е валиден, добитник Мирослав Лабудовиќ, Скопје. Мирослав од Скопје, му честитаме и на Мирослав. Браво, со здравје да си заслужат. Одиме со четвртата награда, четвртиот добитник на релаксатор. Расшири ги рацете, Александра, доаѓаат пликовите. Еве го добитникот. Четвртото релаксаторче каде ќе отиде? Проверка на баркодот. Баркодот е валиден, добитник Љочева Маја, Струмица. Во Струмица, уште една струмичанка, Маја, нека и е честито. И на Маја. И последното столче. Но Александра ќе ја задржиме и понатаму до нас, затоа што ќе следува извлекување на наградите, на следни награди, тоа се пет детски велосипеди, па потоа пет детски седишта за во кола и три креветчиња. Сето тоа ќе го има како задача Александра. Баркодот е валиден, добитник Аријана Стевановска од Скопје. Од Скопје, Аријана од Скопје. Честитки и за Аријана. Значи ги имаме петте добитници на релаксаторите. Сега продолжуваме понатаму. Одиме со извлекување на првиот од петте детски велосипеди. Еве го имаме пликот, да видиме само кој го испратил. Детски велосипед, несомнено ќе се израдува оној што ќе го добие. Велосипедот е обожувана играчка за децата. Баркодот е валиден. Добитник Марија Петковска од Скопје. Уште една скопјанка, Марија Петковска. Честитки. Наградата од наградната игра на Кам Бебе во второто извлекување е детски велосипед. Ајде со вториот. Ни остануваат уште четири добитници на детски велосипеди. Детски велосипед, втор од петте. Второ извлекување на наградната игра на Кам Бебе. А има уште едно. Баркодот е валиден, добитник Николај Филиќ, Кисела Вода, Скопје. Уште еден скопјанец, Николај, честитки, вториот детски велосипед оди кај Николај во Скопје. Со здравје да си се возат, да си се радуваат. Значи, покрај ова извлекување, од денеска па натаму можете слободно да купувате производи на Кам Бебе кои учествуваат во наградната игра. Тоа се пакувањата на пелените Мега, Џамбо и Кутија, за да учествувате во третото коло, кое исто така содржи, донесува вредни награди, автомобил C3, а секако и да учествувате во премијата Citroen C4 Cactus. На влезот во Ангромаркетот, овде каде што денеска се одржува извлекувањето, можете да ги видите автомобилите кои се награди и премија во Кам Бебе. Дали е кодот валиден? Баркодот е валиден, добитник Трајче Иванов од Струмица. Уште еден струмичанец, Трајче, честитки и за Трајче. Детски велосипед, ова е третиот. Имаме уште да добиеме уште двајца добитници на детски велосипеди. Еве го четвртиот. Четвртиот и уште еден ни преостанува од детските велосипеди. Баркодот е валиден, добитник Јанкуловска Сања од Битола. Битолчанка, еве ја Сања, нека и е честито. Браво, добива детски велосипед награда Сања. И последниот добитник на детски велосипед. Еве го. Еве го пликот, да провериме само дали е се во ред. Во игра влегуваат само пакувањата Мега, Џамбо и Кутија. Го сечете баркодот, ги впишувате на ливче вашите податоци и испраќате на адресата на Магнолија. Баркодот е валиден, добитник Леон Богев, Кавадарци. Леон од Кавадарци. Честитки за Леон. Леон Богев од Кавадарци е добитникот на петиот детски велосипед. Сега продолжуваме со пет детски седишта за во кола. Значи, автомобилско седиште за бебе. Ајде, Александра, кому му донесе среќа? Баркодот е валиден, добитник Тања Спировска, Битола. Еве, третата битолчанка или четвртата, така ми се чини. Браво! Добива седиште за во автомобил, за бебе. Продолжуваме понатаму. Ајде, убаво измешајте ги сите подеднакво, да бидат сигурни дека нивните пликови влегуваат во еднаква конкуренција и дека секој може да биде рамноправно добитник на награда од оваа интересна, возбудлива наградна игра. А и како да не биде возбудлива кога има автомобил Citroen C3. Нема уште многу награди. Баркодот е валиден. Добитник од Прилеп, Христијан Стојановски. Еве еден сосед на битолчани од Прилеп. Честитки и за него. И всушност нема уште многу да чекаме до извлекувањето на денешнава премија, на денешнава награда, автомобилот. До тогаш ги бираме и другите награди кои вредат и кои секому му носат среќа, секој кој што учествувал во наградната игра на Камбебе. Дали е баркодот валиден? Баркодот е валиден, добитник Лили Стево Марушик од Битола. Еве, Битола. Еве ги битолчани, уште еден награден, браво, честитки. Седиште за во кола. Четвртото. Четвртото седиште за бебе за во кола. Ајде да видиме кој ќе добие. И децата го прават најубавиот амбиент овде. Децата се најубавиот декор овде на извлекувањето на наградите од Камбебе, затоа што всушност тие се и вистинските потрошувачи. Тие се валиден, добитник Маја Станојковска Тударчева од Драчево, Скопје. Од Драчево во Скопје Маја добива награда. Честитки и за Маја. Тоа е детско седиште за во автомобил. И последното. Еве го последниот добитник на седиште за бебе за во автомобил. Баркодот е валиден, добитник Љупчо Котевски, Битола. Ајде, Битола! Супер! Домаќините во второто извлекување се битолчани. Еве, среќата ги посака и нив. Љупчо Котевски е добитник на последното столче од петте предвидени за во ова извлекување, значи детско седиште за автомобил. Е, сега понатаму продолжуваме со три креветчиња за деца. Три детски креветчиња. Првиот од добитниците на трите креветчиња за деца, кој ќе биде? Баркодот е валиден. Добитник Силвија Шунтева, Струмица. Уште една Струмичанка. Да, и Струмичани, како што можеме да забележиме, ревносни учесници во наградната игра на Камбебе, нека продолжат така и не се само Струмичани. Наградната игра се реализира низ целата територија на Република Македонија, во сите продажни места на Камбебе, чиј што ексклузивен застапник е Магнолија. А сите што сакаат да видат како всушност е организирана наградната игра до детали, можат тоа да го пронајдат на веб страницата на magnolia.mk. Баркодот е валиден, добитник Ангеловска Светлана, Скопје. Светлана Ангеловска од Скопје. Таа го добива второто креветче, детско креветче од трите. И сега последното детско креветче, каде ќе отпатува, кој ќе го добие? Ајде, последното детско креветче и Александра всушност си ја заврши својата работа. Ткајнината може да биде тргната од нејзините очи. Е, така, сега следната хостеса, следното девојче што ќе ни помага е Андреа. Баркодот е валиден. Добитник Јасмина Милкова Кимов, Кавадарци. Јасмина од Кавадарци. Еве ги и Кавадарчани, можам да забележам дека и тие исто така учествувале со голем број пликови, со голем број награди, значи уште едни потрошувачи на Камбебе. А сега, Андреа, дали е сѐ во ред со твоите очи? Ништо не гледаш? Ништо не гледаш. Ајде, продолжуваме понатаму. Андреа извлекува добитници на таблети. Значи, треба да извлечеме пет добитници на таблети. Еве го првиот. Првиот добитник на таблет. Инаку, само да потсетам дека имињата и презимињата на добитниците на наградите ќе бидат објавени најдоцна во рок од три дена по извлекувањето на наградите, а добитниците на наградите ќе бидат објавени на официјалната веб страница на организаторот на наградната игра. Дали имаме проблеми? Уште еден невалиден баркод. Е, ете. Ништо. Продолжуваме понатаму. Го бараме првиот добитник на таблетот. Значи, само мега, џамбо и кутија пакувањата учествуваат во наградната игра на Камбебе. Другите пакувања не влегуваат. Пропозициите се тие. Еве го првиот добитник, дали има баркод што е валиден? Баркодот е валиден. Добитник Благица Атанасовска од Скопје. Скопјанка. Значи, покрај Струмица, Битола, Кавадарци и Скопје можеме да го вброиме во градовите кои што досега доминираат во наградите. Доминираат во среќата. За среќа, секако. Значи, освен Благица, да видиме кој ќе добие друг таблет. Ова беше второто извлекување за таблетите од петте предвидени. Баркодот е валиден. Добитник Маргарита Арсова, Скопје. Еве, Скопје, потврда на она што го рековме претходно. Честитки за наградата. Таблетот, за детето, ако е мало, можеби нема да се користи, но добро ќе дојде во секое семејство. Секако. Еве го третиот добитник на таблет. Баркодот е валиден, добитник Мешкова Македонка, Велес. Македонка Мешкова од Велес, честитки, го добива лаптопот од наградата во второто извлекување на Канбебе. Таблетот, мислев на таблетот. Ајде, девојки. Еве еден голем плик. Кој го испратил жолтиот плик со Канбебе излепен? Баркодот е валиден, добитник Ѓулнехар Сали од Гостивар. Еве, и Гостивар се вброи во местата каде што имаме добитници на награди од наградната игра на Канбебе. Браво, честитки. Продолжуваме понатаму со петтиот, последниот, петтиот таблет. Лови, Андреа, еве го. Баркодот е валиден, добитник на наградата Јаневски Давид од Кавадарци. Давид Јаневски од Кавадарци добива таблет. Тоа е петтиот од таблетите. Сега продолжуваме со детски трицикл. Три награди треба да извлечеме, три добитници. Ајде да видиме дали е сѐ во ред. Кутија. Баркодот е валиден, добитник Бети Милошевска од Скопје. Бети Милошевска од Скопје добива награда креветче. Трицикл, се извинувам. Детски трицикл. Трицикл, повторно, вториот. Кому му донесе среќа, Андреа? Убава награда за децата кои што се корисници на Канбебе пелените. Дали е во ред? Повторно, трети пат, невалиден баркод. Невалиден баркод. Добро. Ајде, продолжуваме. Значи, го бараме вториот добитник на трицикл. Трицикл. Баркодот е валиден, добитник Маргарита Василевска од Скопје. Одлично. Честитки за Маргарита Василевска од Скопје. Таа добива трицикл и уште третиот. Третиот трицикл. Проверка на баркодот. Валиден, добитник Кристина Блажевска од Радовиш. Еве и Радовиш го имаме. Добитник од Радовиш, Блажевска Христина, честитки и за неа. Со тоа ги извлековме и наградите, односно добитниците на детски трицикл, сега следуваат наградите детски мотор на акумулатор. Колку ли само децата обожаваат да се возат на ваков мотор? Ајде да видиме кој. Кому ќе му се насмевне среќичката? Бар кодот е валиден, добитник е Аја и Ерол Ризаови од Скопје. Ха! Еве ги, Ризаови од Скопје. Честитки и за нив. Со здравје да си се служат. И втората награда, детски мотор на акумулатор. Едниот замина во Скопје, каде ќе отпатува другиот? Имињата на добитниците ќе бидат објавени најдоцна три дена од извлекувањето и секој може да ги види на веб страницата на Магнолија. Бар кодот е валиден, добитник Ристовски Маријан, Виница. Еве и Виница. Супер. И од Виница имаме добитник на награда. Со среќа нека си се служи. Е, сега, само момент, само момент, дали ова е вториот мотор? Готово. Со тоа завршуваме. Сега, ај сери, можеме и доброволци. Со доброволци. Добро. Ќе се повтори извлекувањето. Вратете ги пликовите назад. Добро, ги собираме. Сега извлекуваме. Андреа, ти завршуваш, бидејќи сега одиме кон се повредни и повредни награди. Сега избираме некој, можеби доброволец. Доброволец може и од дечињата кои што сакат да учествуваат. Ајде, повелете, кој сака. Еве, еве, има еден доброволец. Еве едно девојче, ја има маицата на Камбебе, супер. Сигурно на влезот добило. Добро, дете, може дете, ајде. Ајде, малиот. Само момент. Само момент пред да му ја врзите ткаенината на детето, да ми се представиш, како се викаш? Дамјан. Така? Колку години имаш? 5 години имаш. Сега знаеш дека дадичкиве ќе ти ја врзат рамата на очите, за да не гледаш, тие ќе фрлаат од пликовите, а ти треба да фатиш само еден. Важи? Ајде. Значи, извлекуваме три лаптопи Acer. Доброволецот, Дамјан. Дамјан, спружи ги рачињата напред. Ајде така. Ајде, девојки, помогнете му. Ќе фати тој плик. Само вие убаво измешајте. Е, така. Ајде, високо. Ајде, фати еден, само еден, само еден. Тој е тој. Браво, Дамјан! Браво, Дамјане, супер си ти. Ајде, сега ќе продолжиме и со вториот добитник. Значи, уште ткајнината ќе ти остане на очите, очите ти се врзани уште. Ајде да видиме дали е во ред со баркодот. Баркодот е валиден, добитник Ацеска Калина од Драчево, Скопје. Еве, уште една драчевчанка, честитки, добива лаптоп Acer. Со здравје да си го користи. Браво, Дамјан, подготвен ли си за вториот плик да го извлечеш? Да? Стој, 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 не, уште не е фрлено. Сврти се наваму. Е, вака. Одлично. Ајде, девојки. Три, два, еден. Ајде, Дамјан. Тој сака така да биде. Еве. Добро, Дамјан, подготви се, сега се релаксирај. Ќе одиме со третиот добитник на лаптоп Acer. Тој е вториот. Баркодот е валиден, добитник Јана Симоновска, Гази Баба, Скопје. Еве, пак во Скопје, Јана. Честитки за Јана, со здравје да се служат со лаптопот. И сега, Дамјан, трет пат имаш. Крени ги рацете горе. Горе, високо рацете. Така. Ајде, девојчиња. Ајде, Дамјан, фаќај. Добро. Браво. Благодарам, Дамјан. Благодарам. Еве, сега ќе ти ја одврзат. Браво, Дамјане. Ајде да го наградиме со аплауз, дете, од срце беше. Одлично. Баркодот е валиден. Добитник на наградата Павлинка Ташева од Кавадарци. Кавадарци добива лаптоп. Честитки и за овој добитник на наградата. Браво! Сега одиме, бараме нов доброволец. А, имаме нов доброволец. Супер! Ајде, сега ќе ни се претстави. Тоа е голем. Здраво. Никита. Никита се викаш, така? Супер, Никита. Кажи ми, колку години имаш? 7. Одиш на училиште? Да. Каде, во кое училиште учиш? Полеканиски. Овде во Битола? Ма супер. Ајде сега вие како домаќини овде во Битола на второто извлекување, ќе треба да ти ги врзат очите и да извлечеш. Ајде. Е, сега Никита ќе извлече добитници на машини за перење алишта. О, шубав поклон. Подарок за мерак. Мајките сигурна сум дека ќе го обожаваат. Ајде. Ајде, девојки. Добро. Машина за перење алишта. Првата од трите. Никита, се гледа ли нешто преку ткајнината? Ништо не се гледа. Добро. Баркодот е валиден. Добитник Екатерина Келешовска од Струга. Струга, браво! Машината за перење алишта ќе патува кај Струга. Одиме понатаму. Значи, првата машина за перење алишта отиде во Струга. Ја бараме втората. Ајде, девојки! Добро. Тоа е пликот. Благодарам, Никита. Само остани овде, имаш уште една задача. Значи, и третиот добитник на машина за перење алишта Шарп. Баркодот е валиден. Добитник на наградата Лидија Трајковска Ристовска од Скопје. Од Струга се селиме во Скопје. Честитки на Лидија за наградата. Честитки за наградите, еве вака Камбебе ги радува нашите корисници, нашите потрошувачи, потрошувачите на Камбебе. Тоа е втората награда, машина за перење. Ајде, убаво, убаво измешајте, измешајте убаво. Го добиваме, односно го бараме сега третиот добитник на еден или два. Еден. Толку. Браво, Никита. Одлично. Само да видиме, немој да се случи кодот да не е валиден, па да треба уште еднаш да извлекуваме. Баркодот е валиден, добитник на наградата Јована Тодоровски од Битола. О, браво, Битола! Еве, Јована, со здравје да си се служи семејството со машината за перење алишта, а сега бараме нов доброволец. Имаме нов доброволец. Ајде да ни се представи. Повели? Ивана Биковска од Берово. Ивана од Берово, браво. Ивана, колку години имаш ти, каде учиш? 10 и пол. Учам во Дедо Илија Малешевски, Берово. Супер. Подготвена ли си да ни помогнеш овде? Да. Одлично. Ајде, продолжуваме. Ткај Црвенината е на очите, регуларноста е загарантирана. Ивана, приближи се. Девојки. Машина за сушење алишта. Кој ќе добие? Три. Првиот добитник го имаме. Уште една вредна награда од 60-тината награди што ги доделува Кам Бебе во наградната игра. Во второто извлекување, уште толку ќе има и во третото извлекување, што ќе се одржи на 11 ноември во Скопје. Баркодот е валиден, добитник Синиша Паспал од Битола. Еве и машина за сушење алишта во Битола, и за перење, и за сушење, нека има и за едното и за другото. Браво! Продолжуваме понатаму со вториот добитник на машина за сушење алишта. И се повеќе и повеќе се приближуваме кон премијата во ова коло, тоа е автомобилот Citroen C3. А сега го имаме вториот добитник на машина за сушење алишта. Ајде да видиме сушилницата каде ќе оди. Баркодот е валиден. Добитник на наградата Георги Максимовски, Гостивар. Во Гостивар. Супер, со здравје да си се служат. Машина за сушење алишта и уште една, третата. Го имаме и третиот добитник на машината за сушење алишта Кенди. Ајде да видиме дали е се во ред со баркодот. Во игра се Мега Џамбо и кутија пакувањата. Баркодот е валиден, добитник е Никодим Штарговски, Прилеп. Прилеп. Битола, Гостивар и Прилеп, добитници на машините за сушење алишта на Кенди. Одлично. Благодарам, Ивана, да си ни жива и здрава. А сега го бараме четвртиот доброволец. Четвртиот доброволец е овде. Само да видиме да ни се представиш. Мери Стаменова, колку години, каде учиш? Супер. Ајде, повели, Мери, сега ти имаш за задача. Имаш задача да извлечеш добитник на детски спортски џип на акумулатор. Детски спортски џип. Ајде да видиме кој ќе биде добитникот на оваа вредна награда. Еве, сам си отпатува во рацете на Ивана. Баркодот е валиден. Добитник Игор Стефановски, Битола. Еве за честија, битолчани. И наградата детски спортски џип останува овде во Битола. Браво, Игор. Честитки и за него. Е, сега имаме три награди. Три награди и тоа три телевизори Hyundai од 40 инчи. Првиот од телевизорите, деца високо. Ајде да видиме кој ќе го добие. Телевизор Hyundai 40 инчи, одлична награда. Добредојден подарок за секое семејство. Да видиме каде ќе отпатува, само проверка прво на баркодот. Инаку, само да потсетам дека организаторот во рок од три дена од денот на извлекувањето ќе го контактира секој што освоил награда, меѓу нив ќе биде и овој. Баркодот е валиден, добитник Викторија Ризовски, село Могила, општина Могила. општина Могила и од овој крај уште еден првиот телевизор од трите, честитки. Ајде, продолжуваме понатаму, девојки, убаво измешајте. Ивана, шири ги рацете и лови. Е, така. Ајде, фрлајте. Го очекуваме вториот добитник на телевизор Hyundai 40 инчи. Ова е второто извлекување на наградите од наградната игра на Кан Бебе. Наградна игра што трае од 15 мај и ќе трае до 8 ноември 2017 година. Се вжештува темпото. Баркодот е валиден, добитник е Никола Николов од Скопје. Од Скопје. Никола Николов од Скопје добива телевизор. Браво, честитки за Никола и за неговото семејство. Со здравје да си се служат. Сега го извлекуваме третиот. Третиот телевизор и потоа следува извлекувањето на главната награда за второто извлекување. Но пред главната го имаме и добитникот на телевизорот. Може ли малку погласна музика од микс пултот? Кој е добитникот? Баркодот е валиден, добитник Давид Здравковски, Ресен. Во Ресен оди третиот телевизор. Браво, честитки за овој добитник. Значи, Могила, Скопје и Ресен. Честитки. Ги добивме и имињата на добитниците на трите телевизори и сега го бараме петтиот доброволец. Да. Благодарам, Ивана, да си жива и здрава. Петтиот доброволец ја извлекуваме наград. Автомобил. Го извлекуваме автомобилот. Подготвени ли сме сите за ова возбудливо доживување, да ве слушнам? Автомобил C3, второ извлекување на наградната игра Кам Бебе на Магнолија. Мирен сон и возбудливи награди. Еве го доброволецот. Ајде да ни се представи само девојчево. Марија Василкова. Марија Василкова. Колку години имаш, Марија? 7. Знаеш ли што ќе правиш сега? О, знаеш што ќе прави, ајде да видиме како ќе помине ова. Време е да се врзат очите. Значи, таа знае дека рацете нејзини треба да бидат широко расширени и да извлече само еден плик. Луѓе, го бираме добитникот на главната награда од наградната игра на Кам Бебе во второто коло, Citroen C3. Подготвени ли сме? Убаво. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, сега! Браво! Еве го имаме, го извлековме пликот, да видиме дали е сѐ во ред со баркодот. Кам Бебе, второ извлекување, кој ќе добие автомобил Citroen C3? Ни помалку, ни повеќе. Доволно е само да се користат Кам Бебе пелените. Баркодот е валиден. Баркодот е валиден. Добитник на наградата Citroen C3 е Стефан Велковски, Куманово. Браво! Стефан Велковски од Куманово! Неговото семејство се чести со автомобил Citroen C3 од наградната игра на Кам Бебе. Стефан Велковски, честитки за наградата на Стефан. Честитки за Кам Бебе и за Магнолија. Еве, овде е крајот на второто извлекување, го имаме и добитникот. Да се живи и здрави сите што ни помагаа во наградната игра. Да е жив и здрав организаторот и да дели што повеќе вакви награди. Уште еднаш Се најдобро. Да повториме, следното извлекување, следното извлекување е во Скопје на 11.11. во Сити Бол. Во наградната игра ќе учествуваат сите што досега учествувале во наградната игра и во првото коло и во второто коло. За тие што досега не знаеле, потребно е да испратат баркод од Мега, Џамбо или кутија пакувањата на Камбебе, да го адресираат на адресата на Магнолија, Штипски пат без број, за наградната игра на Камбебе, поштенски факс 91, 2300 Кочани, или да испратат име и презиме впишано на ливче внатре во пликот. И тоа е се, треба да се очекува. Два автомобила учествуваат во следното извлекување. Значи, освен Citroen C3, имаме и премија Citroen C4 Cactus. Да сме живи и здрави до тогаш, се што треба да видите, можете да видите и за добитниците, и за наградната игра на www.magnolia.mk. Довидување!